Pa bit će jedna teška utakmica, ovo je jaka ekipa, izgubili smo bod kod njih, tako da moramo biti 100% da možemo ih da dobijemo kuće. Сите ги чекаат ракометарите на Барса пред дуелот со Вардар. Така и ние ќе го имаме Сергеј Рутенка, а веднаш потоа ќе заминеме и да видиме како е ситуацијата со Вардарци во Барселона. Ја мислам да е могуќе со обзиром на квалитетот на македонските екипа. Све е могуќе, одвиси од жреба, одвиси како ќе проќе групу. Зашто не би? Ја мислам играо леп рукомет, прошле години Металургу. Металург е био близу, али лето, ове години мислам да се доста добро појачува се Вардар и има е могуќности за тоа. Колку фајна форма, мислам дека е моментално сепак далеко тоа и за двете македонски екипи, меѓутоа никогаш не се знае. Мислам дека моментално освен Барселона, кој што се двои и сите други екипи, би рекол, може да се игра. Има тука 5-6 екипи кои што се квалитетни, меѓутоа, ете, со тој домашен терен наш добро познат, ако го искористиме, можеле да се носиме. Барселона е, според мене, најдобриот клуб моментално во светот. Нормално ќе биде тешка утакмица. Се надевам дека ќе се покажеме добро светло и да не ги разочараме најувачите и целата македонска јавност. Потешко и секојшко се гледа трибина и тоа овој меч за нас е меч каде што нема што да се изгуби. Оптимисти сме, ќе дојдовме тука да се надигруваме, сметам дека сме квалитетна екипа и дека можеме да го сториме тоа. Го покажавме тоа и на првиот меч во Скопје. Така да ќе повторам, оптимист сум, очекувам добар натпревар од мојата екипа. Добро, за Арпада нечу причати, пошто е негов посол. Јесте да сме били у контакту со Сергејом, а тоа е због тога што е, ја мислим, јако добро за рукомет, што е еден такав човек као што он поддржува тај спорт и улага. Мислим да е тоа лепо што има још еден клуб више кој има амбиции. Ја би рекол овако, све е могуче. Мене е лепо овде у Барселоне, имам још уговор осем ове две години после, али јас сам се навик у свом животу да никад не реци никад, така да е све е могуче. Јако ми е драго што имам у соби еднок право балканце, што е Киро рекол у свом интервју, и зато мене сваки дан е леп, пошто могу да учим више балкански језик и да сваки дан имам болји нивел познање свог. Така да, јако ми е лепо со ним и пуно за него поздрав.